Основната идеја на сето ова е дека ние сакаме да им дадеме шанса на студентите да многу порано влезат во рамките на работењето на Алкалоид, да добијат еден сенс, еден осет, што тоа значи да се работи во реалниот сектор и како може да се најдат синергии да веќе во фазата на своето студирање станат дел од едно работење, едно функционирање. Сето тоа значи е со идеја да се подигне нивото на креативност кај самите студенти, да им се даде шанса да видат што значи едно практично работење и како сето тоа на крај може да биде од корис, значи и за нив, и за нас како компанија, и за понатамошниот развој на целиот тип фармацевски и останат сектор на функционирање во рамки на компанијата на Алкалоид и во рамки на Република Македонија.